се работи за промена на фасадите, тие се енергетски ефикасни, што значи дека стамбените единици во самите згради ќе добијат подобра изолација, а со тоа ќе им се намалат трошоците на електрична енергија и топлинска енергија, која што директно ќе влие позитивно на нивниот буџет, а истовремено ќе влие на заштита на животната средина.